Гостиварецот Александар Радичевски за прв пат се претставува со изложба на свои фотографии пред домашната публика. Вчера вечер во Центарот за култура „Асмо“ во Гостивар беше отворена неговата самостојна изложба под наслов Urban Life. Посетителите имаа можност да ги разгледаат фотографиите, 25 на број, создадени во Македонија и низ странски земји, кои ги обединува темата на урбаното живеење. Авторот вели дека не било лесно да се направи избор на фотографиите, во што имал голема помош од својот ментор Осман Демири. Поточно станува збор за фотографии настанати и сликани кои се дел од секојдневието, урбаната средина и сѐ она што не опкружува. Повеќето фотографии се настанати во нашава држава, Република Македонија, а поголемиот број, сакам да истакнам, се настанати надвор од самава држава. Да бидам искрен, изборот околу истите беше тежок, севкупно, да кажам, во мојот репертоар имам околу 1650 фотографии. Изборот беше тежок, но благодарение на мојот ментор, кој што воедно сакам да му се заблагодарам и да го поздравам, му заблагодарувам, кој што ми помогна итекако околу изборот и техничките работи на овие фотографии. Радичевски е роден 1986 година во Гостивар. Со фотографија се занимава скоро две децении и со своите фотографии учествувал на повеќе фестивали и групни изложби низ државата. Љубовта кон фотографијата едноставно настана сосема случајно. Се занимавам со аматерска фотографија, пред сѐ која ми е како хоби, пасија, уште од 2000, 2001 година некаде. Едноставно налетав на фотографии случајно на интернет сајт и навлегов, ја анализирав самата фотографија и се запрашав дали можам јас да направам таква воопшто фотографија. Еве, се испостави дека можам и конечно се оствари мојата замисла да направам прва самостална изложба, се надевам не и последна. Изложбата Urban Life ќе биде отворена за посетители до 10 јули.